Благодарам. Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Парополицијата на СДСМ и нивниот миленик, Агенцијата за обезбедување НИКОП, ги доживува своите мафијашки звездени моменти пред да се случи некое најтешко кривично дело во кое би биле вмешани ако продолжат вака. Силата која што ја покажуваат вработените во НИКОП, а ја црпат од релациите на нивниот собственик кој што ги има и се многу блиски со власта, очигледно ги преминува сите граници на дело. Еве, бидејќи сите молчат изминативе неколку денови, јавно прашуваме и очекуваме одговори од власта да се охрабри, но и од сите останат институции кои што треба да го говорат и да го истражат ова, дали дел од лицата од Скопско-Батинци, за кои што медиумите пишуваа и за кои што пишуваше во билтенот на МВР, дека извршили изнуда, држеле лица како заложник и одземале автомобила, притој физички сериозно го нападнале со посериозни последици, се лица кои што се вработени во миленикот на СДСМ Агенцијата за обезбедување НИКОП, а еден од тие лица имал и раководна позиција во тој реон во Батинци. Почитувани, ова е прашање кое што треба да даде одговор и власта, и МВР, и сите останати, бидејќи со ова земање замав може да настрада некој невин граѓанин. Параполицијата на СДСМ, наречена НИКОП, воопшто нема проблем да се однесува како мафијашко друштво. Зошто? Затоа што јасно е, силата ја црпат од релациите на нивниот собственик со власта и со фамилијата на власт. Собственикот на НИКОП, кој што има над 40 милиони евра тендери земено изминативе 4 години од државата и дополнително има бизнис и лиценца за одледување на марихуана кој што ги штанцаше Зоран Заев на сите оние нему близки, јасно е дека е во тесна врска и спрега со власта. Оттаму е и силата. И најпрво им беше Код Секјурити, една агенција за обезбедување од Струмица, која што беше неуспешен проект на Заеви, преку која што ќе можат да имаат пара полиција. Сега веќе е НИКОП како агенција која што е долги години на пазарот, заедно со нивниот собственик, кој што одлично се вклопи во нивниот план за пара полиција. План кој очигледно прашање на време е кога ќе има некоја посериозна штета или некоја недолжна жртва. Изнуда, киднапирање, заложништво, одземање автомобили и пари се кривични дела кои што ги извршиле токму овие луѓе кои што се поврзуваат со НИКОП од Батинци. Почитувани граѓани, почитувани медиуми, ова е начинот на функционирање на СДСМ. Од власта, како и секогаш, имаме молк, ниту глас, ниту ништо да се спомене, да се каже за овој случај и нормално сите се ставаат во функција на одбрана на оваа агенција која очигледно врши терор низ Република Македонија и помеѓу граѓаните. Почитувани, ова мора да прекине и мора да се сузбие. Овие мафијашки друштва кои што се во релација со власта мора да се разбијат и ќе биде така, ќе одговараат за секој криминал, дали економски или било каков друг криминал. Благодарам, сега би одговорил едно прашање од електронски медиум кој што стигна електронски до пресцентарот на ВМРО ДПМН. Коментар во врска со убиството кое што се случи на младо момче во Струмичко Ново село. Штуани граѓани, за жал стана многу нормално да луѓе гинат во Република Македонија откако е СДСМ на власт. За жал се говори и низ градот Струмици, низ Ново село, се пишува на социјалните мрежи, нормално за ова молчат од МВР, за ова молчат и од обвинителството, дека во целиот овој случај биле вмешани одредени структури кои што имаат блиски релации до власт. Еве, јавно прашуваме дали во ова убиство се вмешани такви блиски структури до власта. Јавното обвинителство и МВР не треба да молчат, не треба да се обидуваат да прикријат и да сокријат било какви докази за убиство на едно недолжно младо момче за кое што туку почнувал животот. И нормално, доколку се вмешани, а се повеќе се говори, се пишува по социјалните мрежи, се зборува низ
Струмичкиот регион дека се вмешани блиски луѓе до власта, треба најстрого да бидат казнети и нормално сите оние кои што им давале заштита и закрила да сносат одговорност. Не е прв пат сада само да се обиде да сокри убиство или докази или било што поврзано со убиство, така беше и со трагично загинатиот ракометар од Хрватска. Тот, така и сега, но тоа стана за жал пракса на СДСМ. Очекуваме решавање во најбрз можен рок и очекуваме оние кои што го извршиле овој грозоморен чин да одговараат. А доколку продолжи МВР се однесува вака со обид да го зацкрие ова дело и овој случај, нормално е да се поднесе оставка од највисоко можно ниво. Благодарам.